Високи сметки за струја пристигнаа на адреса на голем број граѓани во Штип, а вакви информации изминатиот период ги преплавија и социјалните мрежи. Граѓаните велат не смениле ништо во начинот на греење на домовите, на пример, или пак готвењето на струја, а сметките високи до плафон. Не знаат на што се должи ваквото покачување, ама децидни се дека ова е удар по џебот на граѓаните. Оти со ниските примања, ако платат висока сметка за струја, недостасуваат пари за храна. Од неќа ја донесеа сметката 200 динара за тоа новото, за декември, што е пристапна мрежа ли, така ли се вика, сине. Што да кажам? Со 16.000, што понапред? Не знам што е работа, не може да оценам што е причина за покачувањето. Важно, има покачување. Како тоа влијае врз буџетот, врз џебот на граѓаните? Е, како, јас сум пензионер, општо влијае лошо врз буџетот, врз џебот на граѓаните, влијае лошо, лошо. Не остануваат пари за храна, за јадење и така. Многу покачување. На што се должи тоа? Слаба политика. Минимално нешто само. Поголем дел од анкетираните граѓани на терен во Штип велат дека не се греат на струја, туку на дрва. Додаваат дека готват за време на ефтина тарифа во периодот од 13 до 15 часот, а сепак плаќаат скапи сметки за струја. Не, на дрва, ама иначе користиме. Е, сега кој ефтината онеде. Ја користите ли ефтината тарифа? Да, да, ако можам. Ако стигнам сега, од 1 саатот ќе. Сега што дојде сметката, многу касни и поштата. Пред три пон дојде 1500. А топлење со дрва се, само нешто на брзина кој се онеде на струја. Вие на струја ли се греете? А, и на струја, и на дрва. Ја користите ли она ефтина тарифа во Ја користиме, да, ја користиме ефтината, ама џабе, џабе. Не знам што е причина. Има многу покачување. Јас 2500 плаќав струја, сега 4100. Значи, тоа има две третини покачување. Многу е. Ма не се греам на струја, јас се на дрва греам, него тоа. Да ти кажам право, стар сам човек, стар човек, не трошам толку, не може да осетам да ви кажам ова. Тие луѓе што три-четири во човека колку ли живеат у фамилијата, тие знаат. Слаба политика. Се греете ли на струја? Да. И какви беа сметките? Повисоки доста. А посебно на тие такси што се на сатови. Беше на сат заеднички, заеднички у зградата. Било е 184, сега е 420. Голема разлика. Штипјани очекуваат овие сметки да се регулираат и да плаќаат пониски сметки за струја, со цел да останат пари за храна.